Со што Бугарија го задолжи СДС за вака понизно и самопонижувачки да мора да ја бранат? Со што и за што Бугарија раководството на СДС и нивните сиви еминенции го држи? И покрај јавните изјави на Европската Унија и на бугарското раководство, СДС слепо ги брани бугарските позиции со срамни изјави на понижување на сопствениот народ и држава. Нема бугарски политичар кој не стави јасно до знаење дека Бугарија планира да ја бомбардира Македонија со нови барања. Само СДС се однесуваат како ништо да не слушнале, ниту виделе. Очајно и мизерно е колку СДС можат да го пробијат секое дно, само за да и се допаднат на Бугарија, но останува да лебди прашањето: зошто? Што е тоа што ги тера во СДС да се понижуваат и да ја понижуваат државата? До кога ќе ги рушат нашите позиции и до кога ќе ја срамат државата?